ние вече се подготвяваме скоро 6 месеца и сметам дека сме спремни да отговорим и на потребите на театрите кои ги гостуват и 20-тото издание да биде во најдобар ред. И аз мислам дека 20 години фестивал на актерот кој го слави името на нашиот Христо Шишков заслужува да биде во најсветло и најдобро издание, барем 20-тото издание. Веќе 20 години почнуваме на 8 септември, тоа ќе биде, морам еве да кажам, прво, во 19 часот ќе имаме откривање на биста на Христо Шишков, по повод 20 годишнината од фестивалот, после тоа ќе имаме изложба на костими театарски, на Марија Папучева, таа еден костимограф виден, следува уште една изложба, 20 години фотографија на фестивалот од фотографот Сречко Гунчев и секако представата која го отвара фестивалот, тоа е Животот на Молиер од Македонскиот народен театар. После тоа следува уште една представа од студентите на факултетот Естра, представата Любовникот. Значи, гледате, програмата е многу набиена, меѓутоа ние сакаме годинава да имаме колку што може повеќе представи, колку што може повеќе да привлечеме публика за да го одбележиме јубилејот. Годинава 15 представи се во конкуренција, некаде околу 70 на актери ќе продефилираат на даските кои живот значат на фестивалските даски и секако секој на свој начин се надева за да ја добие наградата. Кога веќе збориме за наградата, морам да кажам дека наградата останува иста, 1500 евра, медалионот Христо Шишков и секако тоа ќе го следи еминентно жири. Жири секоја година знаеме дека минатогодишниот лауреат е председател на жири комисијата. Годинава тоа ќе биде Борис Чорески, минатогодишниот лауреат. Имаме жири од Германија, од Македонија, од Албанија, од Бугарија. Исто така, годинава по втор пат ќе правиме фестивал на НЕТА, во склоп на фестивалот Христо Шишков. Ние сме на некој начин одговорни према новата европска театарска алтернатива, тоа е Сдружение на европските театри и фестивали. И чест ни е и гордост ни е што пак годинава имаме чест да ги угостиме членовите на НЕТА, да ги угостиме членовите на жирито на НЕТА, кои ќе дадат своја награда на нашата селекција која ја направи Благој Стефановски. Жири на НЕТА ќе бидат исто така еминентни стручнаци од театарот, тоа ќе биде Нина Мазур, Скендербек Тулпаров, Лилина Мазова, Мартин Кочевски и Ник Апер. Тука ќе биде и госпогата Ванја Бумбарова од Бугарија. Тркалезната маса обстојува уште на овој фестивал. Ние се држиме до традицијата. Тркалезни маси веќе се избегнуваат на сите фестивали, меѓутоа кај нас некако обстојува и е редкост. И е убав момент да се зборува за театарот и да се слушне за секој актер кој што мисли и како мисли. Тркалезната маса ќе водат Гоце Ристевски и Тодор Кузманов, познати новинари, публицисти. Годинава имаме неколку држави, од Балканот и од Европа. Морам да спомнам дека имаме од Словенија представа, имаме од Србија, од Бугарија, од Косово, од Грција имаме монодрама. Секако тука се театрите од Македонија. Посебно значење селекторот даде на Македонскиот народен театар, кој, знаеме, беше матична куќа на нашиот лауреат. Отварањето и затварањето на фестивалот ќе биде со представи од МНТА. Тука ќе биде и Битолскиот театар, Малиот драмски театар и секако Струмичани со представата Зад завеса.